Струмичките земјоделци се борат со горештините. Високите температури и слабите врнежи го ожеднија полето. Сувата земја брзо го суши производството, па градинарите велат дека не можат да излезат на крај со наводнувањето. Блага Витанова од Просениково станала во мугрите за да ја залее пченката, но одвај наводнила десетина редови. Моторот нема доволно капацитет за испумпување на потребната количина вода, а во тој дел не функционира системот за наводнување Турија. Пресушената земја буквално ја голта водата, вели Блага. Тешко, това треба систем да има. Ама не знам зашо не спроведават, треба на нас систем. Толкова површина не се наваксава со туба бензин. Секој ден не стига по 1500 и 2000. И друг имата работа на нивата. Тешко. И вие самите знаат оти тешко. Потаму во атарот на соседното село Сарај, семејството Коцеви ке наводнуваат од хидросистемот на браната Турија. Но само што ги поставија цевите, ке се вратат дома. Хидрантот е во дефект, па се принудени да го одложат наводнувањето. Ја тука има друг хидрант. Ја у нивата. Запушене, никој не го права. Макни са ти цеви, тери од човеците по 100 цеви, 150, да макнеш да снавадаш производството. И одека са не да постигнам. Ке видиш, не видиш, немаш цеви, немаш материјал, ке закачиш мотор, ке ош, ке тераш пари од там, од вам, да земаш 5 кило бензин, да навадаш. И нема да е салам навадан. Водостопанското предпријатие Струмичко поле минатата година побара кредит од 12 милиони евра од Светската банка за обнова на водоснабдителниот систем Турија, кој е стар повеќе од 40 години. Поради застареност на системот, но и вандализмот врз хидрантите од страна на локалното население, од 34 канали функционираат само 15.